Угостителите и туристичките работници се жалат дека веќе се на работ на екзистенцијата. Овој пат не очекуваат состојбата да им ја подобра ниту новогодишните празнувања кога вообичаено имаат големи приходи. Од секторот информираа дека речиси да немаат ангажмани за новогодишни патувања, па дури и посети на места во земјава, додека пак угостителите поради ограничувањата нема ни да ги организираат традиционалните забави. До крај на годината ќе гледаме да преживееме. Значи предизвикот е многу голем да се обстане во оваа криза. Сите, значи, микроменаджираат на начин кој што можат, меѓутоа сите сме веќе при крај со сите ресурси. Туризмот му треба навистина помош, бидејќи во моментот се соочува и изминатава година, можам да кажам, по големиот дел, се соочува со многу предизвици. Како да обстои и како да преживе. Туристичко-угостителскиот сектор е меѓу најпогодените од корона кризата поради воведените рестрикции. Министерот за економија Крешник Бектеши информираше дека не се планираат дополнителни мерки, туку напротив дека очекува нивно олеснување со падот на новозаразени. Дополнителен удар за оваа гранка може да биде одлуката за прогласување на недела за неработен ден, па оттаму Бектеши смета дека треба да биде иземена. Имајте во предвид дека ние сакаме да го зголемиме туризмот во нашата држава, да привлечеме што поголем број на странски туристи, секако дека секторот туризам и угостителство би требало да работи и во недела. Бектеши најави дека владата планира финансиска помош за секторот и следната година, а во моментов се разгледуваат барањата на фирмите за грантови што беа предвидени со четвртиот пакет економски мерки.